Најново и уште покатастрофално и попоразително е предлогот на владата, предлог кој се наоѓа веќе во собраниска процедура, со кој се предвидува намалување на пензиите на идните пензионери за цели 8%. Владата предвидува намалување на основицата за одење во пензија од 1,8% на 1,6% од остварената плата во изминатите 40 години. Со тоа, идните пензионери ќе одат со 8% помала пензија од сегашната и ова практично претставува врв на промашената и безидејна социјална политика на владата на Република Македонија. Имајќи ги предвид дека ја живееме можеби економски најтешката година од осамостојувањето до денес, ја повикуваме владата на Република Македонија да ги повлече овие измени и законите поврзани со работничките права да ги врати во претходната состојба. Ова практично ќе биде мерка за помош која ќе им помогне на граѓаните да ја пребродат оваа криза.